Грешка на возачот и неприлагодена брзина на автобусот со условите на патот е веројатната причина за автобуската несреќа во Бугарија, вели шефот на Бугарската национална истражна служба Борислав Сарафов. Тој во интервју за БНТ вели дека сепак финален одговор ќе даде истрагата која е во завршна фаза, а која треба да се изготви најдоцна до 25 декември. Сарафов признава дека биле утврдени и проблеми со патната сигнализација, но категорично тврди дека тоа не е причина за трагедијата. Да, возможно е патната маркировка да не одговара и тя очевидно не одговара на изискванията, но в никакъв случай няма причинно-следствена връзка между катастрофата и лошата маркировка. Да, тя в някаква степен улеснява, но това предполага просто водача да бъде по-внимателен, да шофира с съобразена скорост и с по-концентрирано и съсредоточено внимание. Едно съпричиняване, това предполага доста по-сериозна отговорност и ангажираност, колкото е на лице в случая. Откако ќе стигнат вештачењата, ќе биде познато и дали бугарското обвинителство ќе гони некого за несреќата или случајот ќе биде затворен, со оглед на тоа дека меѓу загинатите се и двајцата возачи. Во земјава пак, веќе три недели се уште нема ниту трага ни глас од управителот на Бесатранс. Инспекторите во неколку наврати се обиделе да извршат инспекциски надзор, но вратите на канцелариите на Бесатранс во селото Рашче, Скопје и Тетово се уште стојат заклучени. И покрај неуспешните обиди, директорот Руфат Хусейни за Канал 5 вели не се откажуваат од намерата и дека повторно ќе се обидат да го спроведат надзорот. Во трагичната несреќа во Бугарија, животот го загубија 45 македонски државјани, а 7 успеа да се спасат откако го скршиле задниот прозорец на автобусот. Првичните наоди од истрагата покажаа дека автобусот од засега се уште непозната причина, свртел кон десно и удрил во заштитната ограда, а како резултат на ударот се дупнал резерварот за гориво пошто избувнал пожар.